Во организација на Здружението Бизнис жени во партнерство со Фондацијата за менаџмент и индустриско истражување и Сојузот на стопански комори на Македонија, во Скопје се одржува третиот годишен самит на Националната платформа за женско претприемништво. На самитот на тема „Жените во претприемништвото, клуч за зајакнување на економијата“ во соработка со Министерството за економија и Националната платформа за женско претприемништво беа доделени награди за најуспешните претприемачки за 2023 година. Наградата за жена претприемач во категоријата микрокомпанија доби Бранка Настевска од Кочани, сопственичка и управителка на Друштвото за производство, трговија и услуги Настевски ЛБ, која според податоците од Централен регистар исполнила најмногу од зададените критериуми за изборот. Во панел дискусијата за улога на националните, регионалните и локалните институции во јакнењето на женското претприемништво учествуваше и градоначалникот Љупчо Папазов, кој ја истакна важноста за координирано дејствување на сите институции заради подобра ефикасност и ефективност на применетите мерки.